Во дневникот на ТВМ ќе гледате. Охрид е на врвот на листата на општини со најголем број на дивоградби во земјава. Археолошките артефакти од Требеништа по 100 години ќе бидат изложени заедно. Полицијата со полни раце работа, с големен бројот на физичките напади во Охридско-Струшкиот регион. Земјотрес од 5,2 степени по Рихтер ја стресе Албанија. Со најавените содржини започнуваме повременската прогноза. Останете со нас. Во Охрид денес имавме сончево и топло време, со максимална дневна температура до 30 степени Целзиусови. Утре на Централна и Западна Европа нестабилно време со врнежи од дожд и грмотевици. Врнежи се очекуваат и во Североисточна Европа и на Северот Балканскиот полуостров. Во останатите предели од континентот сончево и топло време. На Балканот утре ќе превладува претежно сончево време со појава на локална облачност и топло со температури кои што се вообичаени за овој период од годината. Во крајните северни и во источните предели развој на нестабилност и врнежи од дожд. Максималните температури од 25 до 34 степени. Во Македонија во четврток претежно сончево, ветровито и топло време со температури кои што се вообичаени за овој период од годината. Во текот на денот ќе дува до умерен северозападен ветар кој што ќе достигне брзина до 15 км на час. Утринските температури од 12 до 21 степен, додека пак максималните дневни од 25 до 35 степени. Во Охрид во четврток сончево и топло време, ќе дува до умерен слаб северозападен ветер. Утринската од 15 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 29 степени. Во петок сончево и многу топло време со дневна температура до 31 степен. Во сабота и недела дестабилизација на времето. Предпладне претежно сончево со појава на локална облачност, а попладне нестабилно со врнежи од дожд и посвежо со пад на дневната температура, која што ќе достигне до 27, односно до 23 степени. Како да платам паркинг со SMS порака? По паркирањето на вашиот автомобил, побарајте ја најблиската информативна табла. SMS пораката треба да ја испратите на телефонскиот број 144644. Содржината на пораката е следна. Бројот на зоната, празно место, бројот на регистрацијата од вашето возило. Почекајте да добиете повратен одговор по SMS дека пораката е успешно пратена. И не заборавајте, кога сакате да го ослободите паркинг местото на телефонскиот број 144644, пратете порака со содржина S за стопирање на паркинг услугата. Доколку имате некои проблеми при плаќањето на паркинг услугата, обратете се до службените лица кои патрулираат на паркингот. Хотел Престол, бисер на брегот на езерото кој ќе ви приреди неверојатни и незаборавни мигови за вашите свадби и останати свечености за околу 300 гости. И сето тоа, зачинето со вкусна храна, врвна услуга, амбиент и декор кој го одзема с дивот. Чувствувајте се отмено во најважните веселби во животот. Хотел Престол. Нов современ 3D компјутерски томограф во стоматолошката ординација Доктор Целаковски. Уникатна можност за врвна диагностика на вашиот дентален статус и најсовремено решение за вашиот проблем. Препознатливи сме и по најквалитетните услуги во естетската стоматологија, имплантологијата, протетиката и ендодонцијата. Закажете веќе од денеска преглед и 3D рентгенографско снимање
во стоматолошката ординација доктор Целакуски. Повелете во плажа и ресторан Потпеш. На веќе добро познатите рибни специјалитети, а отсега и оригинална италијанска пица. Со секоја резервација, организиран превоз со катамаран. Потпеш. Рај на Охридската ривиера. Добар ден. Прво издание на Дневникот на ТВМ. Охрид е на врвот на листата општини со најголем број дивоградби во земјава. Според соопштението на Државниот завод за статистика, лани биле регистрирани 68 дивоградби. Градот признава дека има сериозен проблем со дивоградбите. Им пропаѓаат тендерите за избор на фирма која ќе ги руши бесправно изградените објекти. Охрид е на самиот врв по дивоградби во земјава. Втора година поред е на врвот на листата според бројот на бесправно изградени објекти. Минатата година статистичките податоци на Државниот завод за статистика покажале дека биле регистрирани 68 дивоградби. Општина Охрид признава дека има сериозен проблем со нелегалните градби. Тоа се случува заради пропаѓање на тендерите за избор на фирма која ќе ги руши бесправно изградените објекти. Со години наназад никој не сака да се пријави за да ги отстрани дивоградбите, подвлекува охридскиот градоначалник Јован Стојановски. Не сум задоволен затоа што дивоградбите остануваат во моментов еден сериозен проблем во градот и често пати сме размислували на некои и невообичаени и порадикални акции. Па дури сметаме дека во наредниот период, ако треба и едно од јавните предпријатија да ги задолжиме да ги врши тие одстранување на дивите градби. Охридскиот градоначалник посочува проблемот и со недостаток на градежени инспектори во Обштинскиот градежен инспекторат. Во оваа служба инспекторите се соочуваат со притисоци и закани си заминуваат. Инспекторите се со ограничени овластувања и издаваат решенија, но немаат надлежност да го средат проблемот со дивоградбите, укажува градоначалникот. За жал, во моментов Обштина Охрид располага само со еден градежен инспектор, кој што е надлежен за регулирање на тој дел, убаво рековте, од хаосот, затоа што е всушност е најголем дел од хаосот, е, тука е содржан во општината Охрид, најголем дел од замерките на мисијата на УНЕСКО беа токму во овој дел, а нормално и најголем дел на реакциите на граѓаните се наоѓаат токму во овој дел. Затоа на минатата седмица ние го сменавме планот за вработување, со кое што имаме сега уште едно слободно место за распишување на градежен инспектор и очекувам дека ќе имаме засилена контрола на дивоградбите кои што се во регионот, на општина Охрид. Градежниот хаос е една од многуте причини поради кои Комитетот за светско наследство на УНЕСКО упати предупредување дека Охрид може да биде одстранет од листата на светската организација. Активистите за заштита на Охрид и на езерото постојано бараат целосен мораториум за градба. Според Државниот завод за статистика, било евидентирано дека во 2016 година имало 99 бесправни објекти, исто како и во 2015 година. Во 2014, според статистичките податоци, били регистрирани 109 дивоградби. 100 пати нелегално се градило во 2010, а 154 пати во 2009 година. Најголем број од дивоградбите во Охрид од 2011 до 2017 година биле времени објекти, вкупно 121.
Во овој период биле евидентирани и 60 бесправно изградени станбени објекти, 25 деловни објекти и 57 доградби и надградби. Зголемен бројот на физички напади во Охридско-Струшкиот регион. Полицијата се подготвува за брзи реакции и по непосредна комуникација со угостителските објекти како би се зачувал јавниот ред и мир за време на туристичката сезона. Расчистувањето сметки со шишина, чаши, тупаници, клоци и ножеви помеѓу младите стана секојдневие. Според полициската статистика, зголемен е бројот на физички напади. Во првите 6 месеци лани случени се 27, а оваа година 29. Разлутените тепачи, најчесто млади под дејство на алкохол, ги мерат своите мускули, продаваат сила, а со тоа го рушат угледот на главниот туристички центар. Полициските службеници и ова лето со полни раце работа. Она што е можно и важно е дека секторот за внатрешни работи веднаш излегува на местото на настанот и ги пронаоѓа сторителите на физичките напади, односно целосно го реализира пријавениот случај на нарушување на јавниот ред и мир, независно дали се работи за случаен настан во угостителски објект или на друго јавно место. Можно е важно е дека нашите реакции се можно брзи и резултираат со пронаоѓање и повикување или приведување на учесниците во нарушувањето на јавниот ред и мир. Причините за насилството најчесто банални, но кавгата од вербална расправија меѓу двајца нередко прераснува во крвава масовна тепачка. Токму затоа полицијата и ова лето превентивно делува со повеќе едукативни кампањи и делење совети, но и со зголемено присуство на терен, особено околу угостителските објекти. Во непосредна комуникација со угостителските објекти, односно со представниците на угостителските објекти, на кои што ќе им ги предочиме сите законски одредби во делот на случување на нарушен јавен ред и мир и на другите казнени дела, и ќе нагласиме и ќе побараме од нивна страна да соработуваат со нас, бидејќи на временото јавување на појавните форми на нарушување на јавниот ред и мир секако дека се значени за нас. Тоа значи предизвикување на побрза реакција од наша страна и секако елиминирање на можноста од ескалација на нарушувањата. Последниот физички напад се случи во Струшко пред 2 седмици. 23-годишно момче заврши во болница откако беше прободено со нож во стомакот. Повеќе од 400 предмети, оригинални златни посмртни маски, накит, бронзените кратери од Требеништа за прв пат по 100 години ќе бидат изложени на едно место. По 100 години златните маски и бронзените кратери заедно со комплетниот луксузен материјал од 6-тиот век пред новата ера пронајдени на некрополата Требеништа кај Охрид, првпат ќе бидат заедно изложени на голема археолошка поставка која во ноември ќе биде отворена во археолошкиот музеј на Македонија во Скопје. Артефактите кои пред околу 100 години биле изнесени прво во Софија, а потоа во Белград, ќе бидат обединети заедно со предметите што останале во нашата земја. Околу 400 оригинални предмети, голем дел од нив златни, ќе бидат изложени на цел кат во музеот, чии витрини ќе бидат специјално испразнети за оваа изложба, информираат од археолошкиот музеј на Македонија. Изложбата била веќе договорена, а се отвора по повод јубилеот 100 години од првиот наот на Требеништа. Договорот со Националниот археолошки музеј Наим од Софија бил веќе потпишан, наскоро ќе се официализира и договорот со Народниот музеј од Белград, кој по 15 годишно реновирање деновиве повторно беше отворен за јавност. Изложбата во Македонија ќе биде отворена 5-6 месеци, потоа ќе биде поместена во Софија, а потоа во Белград. Идејата е да патува низ европските метрополи. Неофицијално за изложбата веќе има интерес од музеи од Париз, Берлин, Виена. Од археолошкиот музеј на Македонија велат дека успех е на едно место да се собере толкав материјал кој го истражувале археолози од Македонија, Бугарија и од Србија. Некрополата Требеништа од секогаш била болна точка во археологијата, бидејќи материјалот е растурен низ трите земји, а нејзиното значење е огромно, велат од археолошкиот музеј на Македонија. Измени во Законот за заштита на децата. Се зголемува висината на правото на посебен додаток за децата со специфични потреби. Корекција на посебните додатоци има и за материјално необезбедени родители кои се корисници на социјална помош и постојана парична помош.
На денешната владина седница е донесена одлука за зголемување на висината на правото на посебен додаток за децата со специфични потреби. Децата со пречки во телесниот или менталниот развој или со комбинирани пречки во развојот до 26 години ќе бидат и здравствено осигурани. Износот на утврдената висина на правото на посебен додаток со Законот за заштита на децата се зголемува од 4202 денари на 5021 денар. Самохраните родители кои имаат дете со специфични потреби со пречки во телесниот или менталниот развој или комбинирани пречки во развојот до 26 години, наместо 6303 денари ќе добиваат сума од 7351 денар. За материјално необезбедени родители кои се корисници на социјална помош и постојана парична помош, а кои што имаат дете со специфична потреба до 26 години, додатокот се зголемува од 5252,50 денари на 6276 денари. Земјотресот со магнитуда од 5,2 степени според Рихтер, чиј епицентар беше во Албанија, беше почувствуван со интензитет од 3 степени во Охрид и Струга, соопшти сеизмолошката обсерваторија при Природно-математичкиот факултет во Скопје. Следуваат и останатите вести од регионов и светот. 46 земјотреси за 1 час во Албанија. Првиот потрес бил регистриран околу 11 часот со јачина од 5,2 степени според Рихтер на 31 километар северозападно од Тирана, на длабочина од 10 километри. Тој бил со најсилен интензитет и беше почувствуван и во Македонија, Црнагора и на Косово. Последователно во наредниот час имало уште 45 земјотреси со послаб интензитет. Албанското министерство за одбрана отворило посебна телефонска линија каде граѓаните може да се јавуваат за било каква информација или потребна помош. Предизвикана е материјална штета и паника меѓу населението. Можни се и понатаму потреси со помала јачина се додека се смири тлото, изјавиле од Сеизмолошкиот институт во Тирана. Тими Кинер, 30 годишен маж од Лос Анджелес, на роденденска прослава избодел 6 деца и тројца возрастни кои се обиделе да ги одбранат дечињата. Девојчето кое го славело својот трет роденден починало во болница од здобиените повреди. Останатите деца кои Кинер ги избодел со нож се на возраст од 3 до 12 години. Сите жртви биле членови на бегалски семејства од Етиопија, Ирак и Сирија. Според полицијата, мотивот за бруталниот напад е одмазда, зашто Кинер поради непристојно и неприфатливо однесување бил замолен да ја напушти зградата во која привремено живеел. Тими Кинер е обвинет за убиство и тежок напад, а по апсењето изјавил дека не ги разбира обвинувањата. Тој отпорано и бил познат на полицијата и имал дебело криминално досие. Судир меѓу полицијата и демонстранти во Нант кои протестирале поради смртта на момче кое било убиено од полицаец кога со возило се обидело да го избегне контролниот пункт. Француската влада денес повикала на смирување на тензиите. 20-годишното момче го удрило полицаецот кога тргнало во Риквертс кај контролниот пункт, а тогаш на него пукал друг полицаец, пренесува Ројтес, повикувајќи се на полициски извори. Демонстрантите вчера палеле автомобили, кршеле продавници, фрлале молотови коктели кон полицајците, а запалиле и неколку згради во Нант. Во повеќе градови во Полска се одржаа антивладени протести во знак на одбрана на полскиот устав, независното судство и владењето на правото. Илјадници луѓе се собрале пред зградата на Врховниот суд во Варшава во време кога на сила стапува закон што предвидува намалување на старосната граница за пензионирање на судиите во Врховниот суд. Според новиот закон за полскиот врховен суд, речиси 40% од судиите ќе бидат принудени предвреме да се пензионираат. Според новиот закон старосната граница за пензионирање за судиите е 65 години. Оние кои сакаат да работат после тоа треба да бараат председателско одобрување. Европската унија покрена законска процедура против Полска поради овој закон, поради што Полска би можела да остане без право на глас во Европската унија. Почитувани гледачи, тука е крајот на првиот дневник на ТВМ. Пријатно.